Хајде, добре дојдовте и во новата сезона на она што ние го викаме Нема љутиш. Вие го прифаќате секако. Девета сезона и еден куп глупости изнакажавме досега, ама ми се чини колку и да се трудиме ние со глупостите, никако да ги стигнеме политичарите. Ама во принцип и пред се ние мажите сме си такви, нели? Ке се налутиме и ке испонаправиме 300 глупости. Добро, ама ние мажите важно нешто правиме, нели? А жена, жена кога ќе ви се наљути, таа ништо не прави. Ништо бе, ни ручек, ни вечера, ни кафе, ништо не прави. Добро, сега за прв пат и јас не знам што ќе правиме ова зима. Загрижен сум, струјата ја наплаќаат како тие да ја измислиле, а цените на сите намирници скокаат повеќе од кошаркарите. Така да после изгледа оваа зима ќе мора да бидеме вистински гладиатори за да обстанеме. Да бе, гладиатори, ќе си трпиме од глад и ќе се пикаме така поблиску до радиатори. Вистински гладиатори. Ама кој е сиромашен, тој нека му ја мисли. Тој нека мисли, па јас бев сиромашен, кога бев млад. Да, ама сега, после многу години упорност, труд и макотрпна работа, повеќе не сум млад. И сега, бидејќи веќе не сум млад, знае така жената да ме праша, абе душо, што мислиш, што е подобро за твоето здравје оваа година, да одиме на море или на планина да фатиме? И веднаш од мене добива искрен одговор. Душо, јас мислам дека за моето здравје најдобро е јас да одам на море, а ти да фатиш планино. И за сите што одат на море, доста бе веќе со тие селфиња од мориња. Ке видат овие од владата дека имаме пари, па ќе ни го направат левот преку 100 денари. Не е никаков проблем што таа одеше на море оваа година. И тоа на Малдиви. Не, тоа не е проблем. Проблем е што после морето и одморот пак мораше да се врати во Зеленикова. Ај сега и јас да се вратам малку назад и да ви најавам дека денеска нема да сме сами, ама нема и да сме со сите. Денеска сме со Визијана, природна, минерална вода која е најбогата со магнезиум во цела Европа. И не само со неа, туку и со нашиот прв гостин во оваа нова сезона. За кратко ќе го видите во нашето студио. Не се појавува така често во последно време, но еве ќе се појави со нас во обид заеднички да ве насмееме и о расположиме. Следува во продолжение Игор Џамбазов, ама пред тоа секако малку Нема љутиш. Сине, јас сум стар. За некој година ќе биду још постар. Јоно тој момент со ти. Нека сум ја. Тој. И ја излегувам од колата надвор, викам, ке се видиме, поздрави га Синти и кажи му, јас сам у Цариград. Обично овој збор се користи у реченицу кога се ставја јасан нагласак на способност, тоест неспособност на одредену особу. Нано, ви са точно гледаш дека ништо не е уред, има многу повеќе луѓе од кого што збира. Се појава едно типче. Кај Џаро? Кај? Дека е Џаро? Џамбазо? Викам, не знам, тука е некаде сме. Шо направил тај лудак? Викам, шо работи? Да не е овај мојата нова млада жена, никад ја бању не би виде. Е, бање си правије. Епа. Жена и лубеница не се бира. И шта те ми каже? Каква ти се падне, таква чиста среќа. Ало, добар дан. Дали е тој саветувалиште за брачни парови? Не, грешка. Нема љутиш, ова е Нема љутиш, New Edition. Во животот промени многу работи. Ги бенував и девојките, се додека не ја пронајдов вистинската. Само едно нешто не смени ви беше секогаш до мене. Сано, мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. 30 години кватро. Квалитет кој не се менува. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана MG290. Премиум грижа за вашето тело. Сине, јас сум стар. За некој година ќе биду још постар. Куќу сам те припишаја. Само не би сакаја кај ќе дојде време да ме пратиш у старачки дом. Не ќеш да идеш у старачки дом? Не ќе. Епа ја не ќеше да идувам тату школу, па ти па ме праќаше.
Еве на нас со нова содржина. Уште кога започнавме со емисијата Нема љутиш пред 9 години, нашата интенција беше да ве расположиме, да ви го одржиме расположението на високо ниво, да бидете ведри. Се надевам дека сите овие години успеавме во тоа до некоје ниво и секако, секој малку се троши со текот на годините, па дојдовме на идеја дека добро ќе биде доколку побараме интересни, докажани, реализирани личности кои имаат богата биографија зад себе и сето тоа може да ви го пренесат на некој интересен начин со гостувањето во нашето студио. Е, ако веќе интенцијата ни е таа, кој би бил по-погоден да ни биде гостин, ако не овој човек кој моментално седи до мене, човекот кој не, према кој не можеш да бидеш равнодушен, или го сакаш, или го нечеш. Да, има и трета варијанта, или го мразиш. Таман душманите ќе кажат, гост нема, нема се врати, тој ќе дојде назад со нешто уште посилно, поинтересно да го сподели со нас. Маестро Игор Джамбазов. Браво. Добре дојде. Кој ти го напиша тој? Сам. Слави Трифоров да не ти го напиша. Се сеќавам знамето кој го стави пред него. Да, да. Не носиш сега знаме, ама тука ни е. Тука ми е знамето, внатре, внатре. Кога реков дека најмногу заслуживаш од сите и искрено го мислам таа да бидеш наш гостин и да се видиме заедно да ги разведриме, разведриме луѓето. Дали ти импонира што си ни прв? На мене и на Коки само ти го представам и Коки ќе би... Само ми импонира кој сум прв. Си бил прв? Само тој многу ретко се дешава. Јас сега сум втор. Абе една да ми кажеш дека сум и трет. Вие Кумановци сте и втори и трети. Јас сум бил неколку пати прв и тоа не е многу пријатна работа. Не заради самиот чин, него што после не може да се откаче. Ајде дозволи ми Коки да го најавам, он е даш административец. Али ти си бил тој? Вработен по протекција. Нормално 40 Aha. години стаж, вработен да не работи ништо и сега... Од дома работи, така? Од дома. Онлайн, да, да. Како, кој... На работу не се ни појавуваш вопшти. Не, не, не. Па ово е по кој договор беше тој? Дека може да работиш, а да не работиш. Е, така, да Кумановски договор, други дел. Други дел. Додека чека пензија, он фаќа прибелешки, може да те праша незгодно, што ќе те праша, не знам, нешто знае за тебе, нешто ти ќе ни кажеш. Нека знае. Па, така вели он. Ајде видиме што тоа му е работа. Иво Куманово беше пред многу години, најмалку како ти е чувството кога се враќаш во Куманово? Да, јас престојував на студиски престој, бев овде 9 месеци, на усовршување. Бев избеган од себе, а не од, од други. Мислев дека е најадекватно место тука. И бев во едно прекрасно семејство. Како кога си на размене во Америка, па те прифаќа да, семејство. 9 месеци кај ни вјадеш, спиеш, помагаш по дома све што треба. Мене ми фалеа 9 дена за кумановско државјанство. Толку било по пропис, ако живееш над 9 месеци, ја имам 8 месеци и 23 дена. Статива како Македонија да. За ЕУ. Убаво, убаво си помина. Во секој случај, Куманово е местото на мојата, на мојата животна пресвртница. Мислам дека тоа беше, може би, последната, ајде да речеме, глупост во мојот живот. Бо... Но кога ќе ги пребројиме мртвите, на крај излегува дека јас само себе си сум си наштетил многу ретко на други луѓе, немам гревови према други луѓе, имам само према себе, сум си ги простил и затоа мирно спием како бебе со прстето во уста, како ќе се наместам шани, така, така? Станувам. Нема станување за мочање, за благо, за вода, нема тој, нема тој. На што лекови си ти, Игорче? Аспирин 100, клопидогрел зилт 75 милиграма, и росфера, а најрече росфера... Можда погоду, росфера. Росфера 20. Одлично. Пред 20 години, а ти овако на Росферу може... си? И јас сам на Росферу, има една три годинки. Али на коју Росферу? Десетко, јас сам. А ти си си? Јас сам мала беба. Аматер си ти, аматер. Пред 20 години, вака за женски праја мора. Сега за таблет. Море не дај Боже да више мука. Бија ли си у затвор ти? Бија сам. Ние одевме традиционално во затворот Идризово, како драмски театар, еднаш годишно. Така е? Зашто? За затворениците игравме представа. Аха, да, добро. Има Антони едно како Саличе Малецко. И јас бев многу млад глумец, но сеќавам дека ја игравме еднаш сумнително лице. А сумнително лице, знаете, што се случува, нели? Го апсат у полиција, го тепат, го мучат, дур не признае. Све тоа, и они се разбира навива за овој за сумнителното лице. Никој не навиваше за полиција. Така да бија сам во затвор 3-4 пута. Е, полиш. Треба и за политичарите на таква мер. Се еднаш месечно во затвор да се привикнуваат. Ја мислам за тоа. Нели? Како на висиски припреми. Како на бању да се бие. На висиски припреми. Они све неспремни идеф у затвор. А, секогаш се разбогува. Боки 13. Колко беше спремен? Нич.
Kako beže? Da, beže. Ovo unapred znaješ sve ono. On non stop se žali kad pojede u zatvor, tak su bolni. Ovo ko je zdravi. A legne malce, vi kako je, kaj je sin ti? A legna malko. A? Abe, slušaj, da ne si im u kožata, ama posle onakujenje, nema kajanje, ne li? No, Kumanovo, što ti veće najinteresno? Mora da imaš neko interesno slučko u Kumanovo da se slučilo nešto su luđevo. Lere, čoveče, mnogo ima, kako da ti kažem se. To je legendaren, to je jedan taksista koji ne znaješ da kažem u Kumanovo. I ki ide u Pelince kude banjku. I drag će mi vika taksi na Leskovačku. 18, 15. Ja sam Leskovač. 15. Slušaj, i dovaja taksistija, da ne me poznaje, naočari, kapa, brada, tolkava. I vozim, kude, nekam do Pelince. I vozim. I izlizamo grad i vozim. A ja gitaru obavezno banjka, bez gitaru donese pojave, gitara da tu je, gleda, kjutimo i on tamo nekada posle vojnik, tamo mi vika, sa muziku ozbiljno li se zanimaš? I ja ovako, i gledamo se na retrovizor. I ja ovako, pa tako je. Si mi moj mnogo se zanimaš. A vika, ma što, koja muzika? Pa rap pravi foni, rap. I mnogo me maltretira. A jako me maltretira, nekoj telefon i glumam deka pravamo. Da, i obično se predstavuje, Džambazov ovdje povelite. Aha. Na sit. I glumu deka mi zvoni nekoj, ama se zajebaje, vikam Džambazov povelite. I završi, Božem, taj lažan razgovor, stavljam telefon. Aha. I vika, toga Džambazova poznaš li ga ti? I ja vikam, pa znamo, od izviđenja. Ne, boša. Vozi ga ja predno 2-3 dana, pijano, i ostavi ga u jedan hotel, odnese ga do sobu, vika. Fin čovjek, vika, mnogo fin čovjek, on loš za sebe, ne za drugi. Taka još ti so... Sa stugu. Sa stugu, sa stupar, kaži. I stigna me veke Pelince, benzinska, i ja mu vika, hvala ti, brate, pozdrav. Da, i on mi pruža ruku, i mi se predstavlja za vrije ime, ja mu vika, Igor. I ono, to je moment sa ti. Nego sam ja, to je. I ja izlegujem od kolata na dvorno, vikam, kje se vidimo, pozdravi ga Sinti i kaži mu, ja sam u Carigrad. Carigrad li se? Da. Carigrad, idemo u Istanbul se. Istanbul je u gol čovjek. Carigrad, i ja mislim da kao u momentu tom ko su ti, kako na brzi i besni, na Tamburaški festival, dve noći svira, jedni, drugi, Slovenija, Hrvatska, imavme gosti, se pojavi Igor sa 6-7 pesni i napravi rš. No, znači, go imaš to, a narod od te saka i kaže jedan vid za Kumanovci, može da... Ne, mnogo smiješno je to. Žena, što si zastanjala na taj prozor, vika cijel dan to je? Ona vika, mislu se, Stojane, mislu se, da li da ga zatvoru ili da se frlun iz njega. A ona vika, Frli se, jak je ga zatvoru. I poslije... Ame, genijalno! Poslije ga kažem, u Kumanovu ne čuvamo žene. Ne, najdobra Kumanovska mi je, daj 100 euro, be, do prvi. 100 euro? Nemam, be, budalo. A i da imam, od kude mi. Tajna je Kumanovska! Tebe kako malječkoga pušta, svali to od doma da si igraš s drugi djeca? Pa... Ili nemaše vreme? Nema prilika da me puštajat, brat. Kako ne? Pa zato što ja s pola desetog upominav u 7 sat sa vare doajat kombe od makedonska televizija, me stavat, majka mi isprake su se sandviči. U zgradu živeš ili u kuću? U Skopje? U Skopje. U zgradu. I vikali majka od razgovor, Igore! Ajde, mama, da ti dode lijepac i sirice! Da, vika. Site majke od toga vreme. Dajmo, site deca beja poslušni. On nema da dojde odmah. A Makedoje za 5 minuti, a Makedoje sigurno. A ovo je vika kje dojdu. Sad imam baš jednu prilike su jedna poznata rock'n'roll faca po Makedoniji koja mi veše na gosti. Mnogo se on raspoloži čovjekot. Žena mu se javuješe na sekoj 10 minuti i on na sekoj 10 minuti kažuješe da kje doje za 10 minuti. Od 5 popladne do 2 sabajne. I na kraj mene mi padna žel za ženata i ja se sjaju i vikam nema da doje, kje spije kaj mene. Legnic. Utre kje se doje. Ima leg za toj. Puštiš poruku. Doma sam za pola sata. Dobro. Ako ne se vratu, pa go pročitaj poruku. Znači, ne mora da se javiš. Bravo. Za tebe znajme za legendarni družbi su mnogo poznati ličnosti. Među drugite, naša legenda Velibor Džarovski Džaro. A izdvojni nešto od tije druženja vaši.
Што имате, многу случаи имате, колку што знам, некој е искупа и некој е нешто. Джаро има... Што прави он се у моментот? Активен е нешто? Работи, организира го, немам видено. Па дам. Добро, Джаро има здравствени проблеми повеќе години, но нема човек како не. Со Здравко Чолич, кој сме правиле муавет за тоа каков човек е Джаро, Здравко Чолич вика, он ме е покрао највише у живот. Ali страшно. Али највише сам зарадио с ним. Така да никој не може да му оде дека бил покраден. Некогаш кога е било проблематично, Джаро се губел. Мис на Македонија во Струмица. Спортска сала, ја водам 20 манекенки. У хотел сме, се договараме и тргаме према салата. Гужва цела Струмица дојдена. Девојките таму. У слачионица, нели, ја да проверам, нано, ви са, точно гледаш дека ништо не е уред, има многу повеќе луѓе од кого што збира. Се појава едно типче. Кај Џаро? Кај? Дека е Џаро? Џамбазо? Викам, не знам, тука е некаде сме. Шо направил тај лудак, бе? Викам, шо работи? Абе, он продавал 19 реда, 11 реда, има спорска сала. Абе, по 20? Слуша, бе, ти, слуша. И го нема Џаро, стварно го нема. Јо вика, не давам да почнува, додека не се појави Џаро. И ето ти го Џаро, со таа негова една, како торбичка има. Владен шприц. Да, и што е проблемот, господине? Јас сум директор спортска сала. Дека бе ти си продавал 19 реда, кој 11 реда има салата? И Џаро, од таа торбата, вадење проект. Проект на салата. Кој има 19 реда. Јој го гледа и мој. Ама тоа кој се прави? Па нема пари тоа. Ми кажа, Џаро, јас работам според проекти, бе, брат. Тоа е почна, тоа и така визија, брат. Мислам дека ќе се свиже салата, завршува тоа. Џаро, кај Џаро? Џаро у Грција, више, пеш у Грција. А, го, тоа. Слагам концерт. Џаро на Халкидики. Троши. Тој ги троши. Ај, за крај во овој блок, измкни ми некој виц. Значи во Струмица има многу нови зградби, згради ваму таму, и јеховени сведоци се ако напајат по нови згради. Тие сега се уселиле, имаат пари, по се претставува нешто така, ке купат од книги, од брошури. Да. И тројца јеховени сведоци, едни од главен, две покрај него, звонат на станот број 1, излегува една баба, ги гледа. Пали ви, бе? Доку гаре деца, бе, доку гапа, со вас ли ки се расправам цел ден? Бам, брата. Стан број 2, идува еден чичко. Шо сакаш, бе? Ние сме еховени сведоци, одиме по патот на ова. Ке ве пријавам на полицијата. Оше един пат, ако се појавите, ке ве пријавам на полицијата. Бам, брат! Втори спрат, три, стан три, стан четири, трети спрат, стан пет, стан шест, секаде, бам, бам, бам. И у подкровлето, таму звонат на последниот стан, и еден батка ко мене со долга коса, со джоинт, како отвара ги, гледај. Каш, другарче! И они викат, па ние сме еховени сведоци, одиме по патот на светлите. Влезејте! Ајде! И тројцата еховени сведоци ке него дневна. И гледат, тоа, а он ги гледа со джоинтот и вика, шо правиме сега, шо работата? А еховените сведоци му викат, па и ние не знаеме, никој пат не сме стигнале до тука. Игор Џамбазов, драги мои. Немој Џамбазов, се римува со Газов. Не со мојов. Кратка пауза, па се враќаме назад, насмејте се и со нешто друго. Останете со Девојлук. Кадар. Да бидеш кадар, значи да бидеш способен да завршиш некој одредену работу. Обично овој збор се користи у реченицу кога се ставља јасен нагласак на способност, т.е. неспособност на одредену особу. Да бидеш кадар да стигнеш и да шмугнеш е мото на успешнога швалјера, љубавника, кога ни еден муш не га е фатија и утепаја чутек. Баш кашто е у камермански жаргон, присутен збор кадар га има и у политички жаргон. Знам га овој дете, оно е наш кадар, ама не тема за политику. Да бидеш кадар и пијан со сточак да си отидеш дома е уметност. Уметност, него што, да нега точак случајно знае пут до дома, па си стигнае безбедно, или па среќу си имае. У неје кадар за ништо не улаза. Тоа е више ментален склоп куде сваку особу посебно. Еве, ја, например, не сам кадар да истрчу 100 метра. Не сам. Е,
Od kako posao vija vrel si, vrućina, bata stojko. Bre, da možda se otkačemo od insekti i vlečuge. Ha, pa zemi loftiraj bez tavre, otvaraj vrata, prozori i to je rešenje. Prozor da otvoru, si netačan bre, bata stojko. Op, a otvoru prozor. Da iskoči komarac ono, odmu uletim pet buvi i najmako 10 bumbara. Ne. A vrata? Vrata, beter, nikako ne otvaram. E, kad otvaru vrata, tak se dovlečem vlečuge. Kako tebe što me gledaš? Dovlečka se da tražiš 5 evra do penziju na zajem. E, more bata stojko. Pa ne sam se sak dovleke da tražu pare. Nego, što rabotiš sak? Pa, gledam si moju rabotu. Pa kude bre gledaš tamo u stranu, gledaj tu karte kude igramo. Pa majstor sam, bez znaje što sam rabotaja, ja gledam nešto, ete, možda za krpu. Da zakrpiš? To je vikam ja, za to si došli ti da zakrpiš ako boješ. Haj ti si. Onke me zakrpuje mene. Nego, što te bre nema celi dve nedelje? Aha, beše u banju, stavre. Hej, da ne je ovaj moja ta nova mlada žena, nikad ja banju ne bi vide. E, banje si pravije. Pa, dobro vas stojko, ona li ti plati banju? Ne, ne mi ona platila banju, nego ona me gurani iz stepenice. Ja, ne sakajke beš. Kam da vidu? Ovo je nesakajke. Dobre, bo se stojko, mi si normalan ti. Kako bre može toliko nesakajke da padneš, bre? Pri tvoju nemačku penziju misliš nesakajke te gurnala? Abe, gledaj da ti kažu. Nema veze nemačka penzija, stavre. Pa mi još ne smo potpišali taj predvrčan dogovor, bre. Ne do njuma, do mene je. Do tebe, ti si, kažat. U karte do tebe, što možda bide do tebe, vrebate stojko, na tije godine, ako ona ne učini nešto. A me gleda da ti kažu, ona učina, a ne dekne, ona me vleče nagore, ja se teglu nadole, i li zna se, i po stepenice, bapete ga spreko glavu, i bidna belja. Dobro, vre, pa na kude te ona vlečeš? Pa ona me vleče na kude spalnu, stavre, a ja se teglu na kude dnevnu, da si prošetam u kuće, be. Kuće da šetaš? Da. A bre, baca stojko, eto što ke učiniš ti. Pa ke zamrzi bre žena i toj kuće radi toj što iza njega izbjegavaš bračni dužnosti. Pa do duše da ti kažu pravo, ona ga iza neće ja kuće. E pa, će ga za neće, ali dobro sa ga bre, imaš izbor. Imaš, možeš ili da ga pokloniš ili možda da ga otruješ. Koga? Pa vikam ti imaš izbor, ali više nemaš izbor. Tonč. Onaj da mu vikam, ženovori. Žena, mori, što se desi pa samo za 10 minuta kad završi razgovor na telefon, a? Pogrešan broj beše, bredose, vika ona. Zato je brzo završi sa njuma, kako što ke završu i sa tebe, ako ne se smiriš i prestaneš da me nerviraš. Vidiš, to je pa majkom u mene ne mi je teknalo. Deka možda i ja sam pogrešio još prv put kad sam mu se javije. Možda ke beše gotovo još preti da počne. Ама то е моје. Човек се учи док е жив. Е, само жена знае све. Ама и покрето што знае све, нели викав жена не се прашуе баш за све. За године, за кила, за брчке. Е, лъжев. Лъжев дека жена не се прашуе. Еве, например, моја жена, она се прашуе за све. Све. И каде искочу, и колко да седу, и каде се врату. Ето, и они некои зато и викав, пази кад бираш жену, ама да ви кажу, и за тој лъжев. Лъжев, бре, ја ке ви кажу, жена и лубеница не се бира, и шта те ми каже, каква ти се падне, таква, чиста среќа. До 20 години гледаш да е убава, нели? До 30 гледаш да е запослена, да носи пари у кучу, а после 40 години гледаш само да не е забегана. И добро жена,
Добро, жено. Увек у срце го носиш. Увек туја. Само оние лоши жене се носив на планину. Да. А оние па најлоши понекад се носив и на море. Ја, моју. Јак, бре. Па ја си го моју стварно сакам. Мако ли се, бре, она пекла на слонце у њиву, па сакеш вали да се печи на слонце на плашу. Не иде. Јак, бре. Ја моју си го чувам. И не го много-много шетам. Јак. Жена за мене, да ви кажу, е ступ у куќу. А ступ не може и не смее да шета, нели? Јак. Она мора да го држи куќу. Е, моја го држи и куќу, а јаш повише ме држи мене, да не направуваш по некоју глупост. И ја, ете, за тој си го чувам. И ви, сви ви мора да си го чувате жену. Освен ако не ти каже дека си лош у кревет. Е, така е друго. Тога имате право да потражите и друго мислење. Прочитав за тебе на интернет една интересна работа, имам и доказ за тоа. Нели, твоја биографија, шо, како било, каде било, кај си настапувал, Макфест, второ место, публика и на крајот еден од најголемите успеси вели вака. Во конкуренција со 20 битолски изведувачи во финалето Игор Джамбазов со настап на битолскиот Интерфест 94 година го освоил високото 6-то место. Тоа ми е најголем музички успех во кариера. 6-ти меѓу 24 битолчани. Скопјане с битола. Ма добро, имавме ние во Куманово бронзеното момче, го чекавме се врати, рвање. Добро. Тренираше човекот и беше на надпревар, бронзено момче, значи трето место от тројца надпреварувачи. Четворица биле, едниот се разболел, не можел да настави, ние го чекаме, како Реджеповски и Русевски. И вели потоа за да истата година го издаде својот прв соло албум, претенциозно наречен Greatest Hits. Да го напрезнаевме дека се Greatest Hits. Еве ти, ова не е ништо шминкано. Јас мислам дека сум единствениот на светот, чиј прв албум се вика Greatest Hits. Обично тоа е или задниот, или кога се најпопу. Зато претенциозно ти сишаме. Да, да, да. Википедија? Па, музичката кариера моја така, почна прво од зезање. Значи, мојато појавување на Макфест беше стварно зезање. Време за плачење. Време за плачење, Макфест сакаше да искористи таа моја популярност во тоа време. И отидов и се испоставив дека биле во право. Затоа што јас ни пејач, ни што, тоа бе најголемите звезди на Југославија, на Македонија во тоа време. Дојде ни второ од публика. Никогаш не се откажува во потрага по подобра половина. Така, ние се запознаваме 2016 година во Охрид, сосема случајно. Јас дознав дека се дружи со луѓето кои престојувам. Викам, стварно ја познавате или Нарсо? Стварно? Еј, знаеш кој е? Како да викам? Монтеверес Мормалис. Пратам ја тоа. Значи, ти си едини у Македонија муж што се жали дека жена му се качуе по врвови. На сви други жени ни се качуе на главу, твоја на врвови. Па не е толку лошо. Секи напиша пред 2-3 дена. Е. Што ќе правиш злато денес? Ке качуј. Викам, качуј си ти, качуј, само пази на какви врвови се качуј. Одварам, добра. Ајде да кажу еден вид. Ако? Кажи ме срце. Абе, гледа баба телевизор и викам на унука. Абе, синко, што се буни во вие у Скопје? И вика унуче, вика, против педери, баба. Е, па и време беше, мајко му. Многу качива струју. Не против тие педери. Ова е исто у Прилеп. Се враќа тинејџер на ручак, дома нема ни мајка, татко јас не работи. Баба у дневно гледа порнич 90 година, а кој тресе и се вилица. Дете доваѓа и баба, бе, што правиш и гаси? Шо го угаси, да видам дали ќе ја земи. Дали ќе правиш свадбу? Да. Што ви имате толку против тие параде, тие што парадира? Вот не, тој е толку страшно. Прошеташ на параду и после болите дупе што има. Сага. Во последно време некако почна традиционалните медиуми да ги избегнуваш. Не си многу чест гостин, ја поради тоа и посебно ти благодарам што дојде кај на своја емисија. Си сконцентриран на социјалните медиуми, најмногу на Инстаграм. Од Фейсбук побегна, сега си на Инстаграм. Мислиш дека тоа е начин да се експонираш и да дојдеш до публиката така што нема да зависиш од овие поголеми медиуми? Не, тоа е начин публиката да дознае што повеќе за мене, затоа што традиционалните медиуми не се заинтересирани. А јас како јавна личност треба да ги известам до кај сум со новата книга, кај ќе свирам во сабота, тоа сум искомпонирал ново, некој нов текст да се пофалам. Инстаграм е измислен по налог на корпорацијата Sony,
која сакала да ги заштити своите најголеми музички звезди од стокери, од луѓе што малтретираат, што прават булинг на ова Инстаграмот. На овој простор, брат. Значи само има едно копче блок и готово. Инстаграмот е една убава приказка за убаво видео, за убава мисла, за убава фотографија, за да ги информираш, за некоја изложба, концерт, представа, за некоја убава работа. И јас не партиципирам на Инстаграм, јас сум инфлуенсерка злато. Инфлуенсерка. Има ви још да јавете фурне. Лила, па ја. Така е? Па празно, па овие други инфлуенсерке. Инфлуенсерка била она, она има фоловерси колко ја лайкови. Значи, она сликана, и некоја инфлуенсерка, у Дубај, у джакузи. У Дубај? Турбанче ту е на глава. Ти одојран? Од гардеробу турбанче ставам. Пешкирче ту е преко цисиња ту е ставено, овде кременало се гледа. Буткица. 3100 лайка. Мојата мачка, Емилија Джабазова, бавчанска, дојра Лио, како спи у картонску кутију за кондори, 9000 лайка. Сви си имам. Сега си викам, јади или е мојата мачка много популярна, или овие инфлуенсерки, не ги бива. Се забавувам на Инстаграм, но и многу ми помага. И веќе имам сериозни понуди за бизнес. Значи, која ќе изгубу глас, стас... Не, ќеш. Значи, обиш ти Лина се заљуби у моје змиско тело? Не, ти га гледате... А веројатно у овој глас и у нешто друго. Видете куде вежбаш пред езеро? Гледате, видеја? 2-3 пута годиш. Добро, тоа се тешки вежби. Али, постари, знаја ли за Инстаграм? Да не видат тој како, куде го запозна жена? От куде ти е жена? Вика, од Инстаграм. Тоа Струмичко беше? А, бе, кај беше, бе? Како беше тоа? Кај беше? На Парастас. А, Грчка. Скиатос, Парастас. Грчка. Е, Гуру Харев многу сака да измислува имења. И измислува имења на грчки министри. Гуру има... Се најновиот министер за медицина, како се викато, министер за здравство на Грција, како се викал, знаеш ли? Не. Пестицидис. Гуру Харе. За финанси, стиснатис. Стиснатис. Е, ој ќе му го предложи. Да. Сега си во таква фаза на животот, многу пати, знаеш, да кажеш дека не бараш нови пријатели, малку си повлечен, од Скопје побегна, Дојран го спомена. Предпоставувам за Дојран, летно време си повеќе активен по концерти, затоа во Скопје повеќе, да? Ова е сезона кога се работи, есен, сега ми доаѓа преспав ако имаме нова сезона. Не знаете уште, не е ништо? Не знаеме. Еколошката серија со Весна, која се снимаат нови 10 епизоди, овој пут ќе ги снимаме во Преспа, баш покрај езерото кое се суши. Квизот 20 секунди на македонска телевизија и тоа на крајот на тоа ќе се емитува оваа сезона? Да. Се оди тоа. И почнуваме со Весна, еве ексклузивно ќе ти кажам, почнуваме со Весна, една театарска представа, една дуодрама со трет член. Значи, најавме еден гениален текст за двајца. Јас допишав еден трет лик, Гуру Харај ќе го игра третиот лик. Текстот се вика Прав и е прашок, прав, во таа смисла. Да, унгарски-маѓарски текст. Зборува за брачен пар кој се од ниска средна класа, живеат у Скопје, у зградите у Ѓорче Петров и одеднаш добиваат на лото 200 милиона. 200 милиона? И не знаеш што да прават. Да, тоа не е у Македонија. И представата е што они прават цела ноќ од која дознаваат дека добиле многу пари на лото, доаѓа до развод брака и на крај за да си спасат животите, двајцата го држава каливчето и го горат. Проблем. Како дошло проблем, да, да. Тоа е. Како дошло тако? Сушност, јас видов некаква алузија на све што денеска ни се случува. Најмалку е битно лотото и добивката туку. Како луѓето се плашат, како да се плашат од подобро утре. Како да им е добра оваа уравниловка. Овие моменти кои ништо не се знае како ќе одиме, со која брзина, дали ќе одиме напред, дали ќе одиме назад, дали два чекори напред, три чекори назад. Како нашата традиција, два напред, три назад. Па орото како ни е. Развод брака спомена, неговно тоа му е мисловна именка. Здраво, ја те стигнав, не сам разведен, но не. Ти уште не си? Да ти кажу ова кое, значи ја на моја жена му викам, жено, венчаница, документче, куде ни е? Он ми каже, зашто, што ке ти е? Викам да виду да не во е прошија рок. Не може да га најде, вика за жал нема тој рок. Ти ќе се разведеш, а рок не е поминаја. Не е прошија рок.
На njega pobrzo... Vidi tamo ti je naučari za sonce, tamo da ne se još te u toj. Vidi to je knjige stare od drugarka. Knjige stare od drugarka. Patike u garaža. Ušte jednaš blagodarom za gostovanje. Da ste mi živi i zdravi. И ја вас ве обожавам, ама пошто сме колеги, да не биде дека ви пуштам воришка, ден-денес ве гледам, а со Хара ден-денес ги гледаме вашите стари, оние прастари и легендарни так скетчови и тоа. Ви пожелувам многу среќа и нема љутиш, ова е нема љутиш, new edition. Па new така edition. Нешто, new obit. Благодарам уште еднаш, се најдобро во каријата. Чао, дечки. Ви благодарам чао. Што бевте со нас, останете уште за кратко, а секако следете ни понатаму со сите нови гости што ќе ги имаме. И не се секирајте, значи не можат они да не онадат толку колку што ние можеме да издржиме. Држиме. Се види што обавеза имамо денеска. Кредит, добро. Рата за кредит. Е, платим. Дете да се земе. Попладна школу. Ке се земе. Рођендан денес кажем. Много скупове те рођенда ме кошта Мајковић. Лани прстен. Преклани меѓушке. Година пре тој наруквица. Што ке се прави ја? Е, тек нами. С. Еве. Саветувалиште за брачни парови. Ало. Ало, добар дан. Дали е тој саветувалиште за брачни парови? Не, грешка. Мш. Ама како грешка е? Стварно телефонски именик стар, ама не може да е грешка, немогуќе. С. Саветувалиште. Ете га, заден број. Звони. Ало. Ало, добар дан, ја па, саветувалиште за брачни парови? Не бе, не е саветувалиште, јас сам Перо. И ја сега ќе го посоветувам Владо, ама джабе не се јавлјав. Ај, кад се веќе јавија, ќе те посоветувам тебе. Кажи, што те мучи? Еба, сак стуше, знаеш што, друже, ама кој да ти кажа? Значи, сваку годину се пада на исти датум роден на моја жену. Много трошкој бе уназад, пуно години бе. Ја би сакаја, пошто сте ви саветувалиште за брачни парови, да ми кажеш ти на мене како можу ја најубаво и најефтино да го обележу роденден на моја жену. Много лако. Како ја што сам го обележаја на жен? Пенкало имаш ли у руки? Имам пенкало. Плаво ли? Плаво е. Одлично. Сак с плаво пенкало на календар. Оп, направи едно кругче и готово. Обележаја си. Разбра. Ај сак, мрш. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ-290. Премиум грижа за вашето тело. Газда! Колко е газда, толку ти домаќин. Кажи, мајсторе, кажи! Дојди малко. Слушай ока, ќе купиш едно 10 штекера. Откуде? Било откуде, не е важно. И ќе земеш... едно 50 метра кабел. Било од куде? Како бе од било куде? Не од било куде, после струја ли да те утепа? Од кабел кој ќе земеш. Од... Ај, ај, мај. Мајсторе. Е? Од кабелко. Од кабелко, кабелко, ама дебелко. Фабрика за инсталациони кабли со врвен квалитет. Кабелко Мак, Куманово. Е, мајсторе, бе! Свети унутра, ај! Ете така, по сите содржини кои можете да ги видите во ова емисија на Нема Лјутиш, конечно и со радост објавувам при крајот дека оваа година бевме сведоци и на две епохални случувања од големо и светско значење. Како прво, веројатно негативно, влегувањето на Русија во Украина и како второ, позитивно, влегувањето на Евана во Арачиново.
Е, сега како резултат на сето тоа, ќе мора нели да штедиме малку струја. Ама само ние што плаќаме, добрата вест вели дека оние што не плаќаат, не мора ни да штедат. И сега има и ново формирање на цените на сите продукти. Значи одиме со основна цена плюс ЕБН плюс ДДВ. Така да тоа е завршено, готово. И сега останува уште малку да ги заостриме мерките поради пијаните и прецедне одговорни возачи. Не е баш најдобро. Не, има многу кои не внимаваат. Еве пред некој ден читав за една сообраќајка. Син на некој министер удрил во џипот на син на некој си јавен обвинител. И нормално дошло од полицијата, професионално цртале, гледале, испрашувале и на крај виновен излегол пензионерот кој уредно си чекал автобус. И па, што да прават децата кога имаат во кола три педали, а само две нози? Не е лесно, не. А останатите ние некако ќе се снајдеме. Па да, како и во изминативе децени. Нели, за вакцина во Србија, за одмор во Грција, за пасош во Бугарија, за невеста во Албанија. И на крај, за имачка во Немачка. Па ако остана некој во Македонија, супер, нека не следи и следи од викенд. До тогаш, чао. Ете така, по сите содржи... Содржини? Га погреши и ја јаш први пут број кад сам... Кад сам бија, кад ја сам ти се јавија. Чак. Девета сезона, поред еден куп глупости, еден куп глупости како што сега правам. Основна цена плюс ЕВН плюс ДДВ. Не валја. Чак. Ама, не валја. Основна цена на продуктот по...